Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Според информации објавени јавно во повеќе медиуми, пратеникот на ВМРО-ДПМНЕ Антонио Милошовски бил осуден за незаконски дела во Германија. Како што е пренесено, судот во градот Ахен пред неколку години пресудил дека Милошовски сторил кривично дело фалсификување исправи. Освен на нејасна изјава во стилот «Не сум од тука», Милошовски го нема да се произнесе за овој нов скандал. Неодговорно молчи и Христијан Мицкоски. За овој голем срам, Милошовски не треба да бега и да се крие, туку веднаш треба да излезе пред граѓаните. Тој има обврска за овој скандал јавно да се произнесе, исто и Христијан Мицкоски. Какви кривични дела сторил Милошовски во 2004. и 2005. година во Германија? Зошто ги криел податоците од граѓаните? Дали интензивното генерирање лажни вести е за да ги прикрие собствените криминали? Ако се потврдат овие информации како точни, Милошовски треба јавно да им се извини на граѓаните и веднаш да си поднесе оставка. Особено што граѓаните знаат дека за Милошовски веќе има предмет, обвинение пред македонските судови. Правда мора да има за секој што се огрешил пред законот. Кога станува збор за политичари, одговорност прво треба да понесат пред граѓаните, а потоа и пред институциите. Благодарам.